Се води огромен притисок од страна на САД, ЕУ и НАТО кон претседателот Ѓорѓи Иванов за да потклекни и да прифати промена на името на Република Македонија. Исто и така се води една грубна расистичка кампања со напади кон претседателот од страна на разни личности, на пример Мухамед Зекири и Борјан Јовановски. По твоето мислење, дали можи и дали ќе можи претседателот Иванов да го истрпи овај огромен притисок? Да се надеваме дека овој пат претседателот Иванов ќе се води исклучиво од државните и националните интереси и ќе го издржи било каков притисок, дали од внатре, дали од надвор, и дека нема да го повтори тоа што се случи при давањето на мандатот на Заев, кога сите сме свесни, тогаш американецот Хојти последната вечер му влезе во кабинетот и го предомисли. Меѓутоа, овој пат треба да упатиме еден силен апел, бидејќи се работи за бришење на македонците од светската мапа на нации, и веруваме дека овој пат ќе издржи без разлика какви ќе бидат заканите, бидејќи сите ние што сме се нафатиле на оваа работа, што имаме силна желба и волја да ја одбраниме Македонија, треба да се водиме од една идеја, дека сите ние сме спремни да живееме, да работиме и ако треба да умреме за Македонија.